На десетина дена пред истекот на оптималните рокови за сеетба на оризот од сортите со подолга вегетација, како што е Сан Андреа, посејани се само околу 55% од вкупните површини во Кочанската котлина. Сортите кои се со покус период на вегетација, главно турските, може да се сеат до крајот на мај, но и за нив роковите притискаат. Со оглед на врнежливото време и каливите ниви, сеитбената динамика се одвива отежнато, што значи дека може да биде доведено во прашање низиното целосно и навремено извршување. Од друга страна, водата која ги полни нивите се повеќе притиска и ги заезерува полињата, па земјоделците се жалат дека многу ниви останали необработени, што значи дека нема да бидат ниту посејани. Во отсутство на официјални информации, поедини земјоделски стручњаци проценуваат дека пролетва дури 30% од површините, односно околу 1000 хектари предвидени за сеитба на ориз ќе останат непосејани. При приноси од 5000 килограми по хектар, тоа значи дека наесен родот може да биде намален за 5000 тони арпа. Доколку се остварат ваквите негативни проценки, тоа ќе представува сериозен удар врз земјоделието во Кочанската котлина, која и без тоа се соочува со сериозни производствени проблеми. Инаку, веќе 15-тина дена за наводнување се користат водите од браната Калиманци и тоа преку десниот и левиот магистрален канал, кои функционираат со делумна искористеност на капацитетите. Тоа значи дека вода за наводнување добиваат земјоделците од десната и од левата страна на Брегалница во Кочанско, Чешиново, Блешевско, Виничко и Зрновско, како и во другите подсистеми долж хидросистемот.